Новата законска регулатива за безбедносно разузнавачките служби ќе им обезбеди на одреден круг луѓе неприкосновено владеење со разузнавачкиот систем во државата. Сите контраразузнавачи од УБК нема да бидат дел од новата Агенција за национална безбедност. Тие кои нема да ги исполнат стандардите за работа во АНБ, како и безбедносните проверки, ќе добијат отказ, беше прецизен министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на денешниот брифинг со новинарите. Од МВР уверуваат дека новата Агенција за национална безбедност наместо УБК, како и Законот за координација на безбедносно-разузнавачката заедница, се реформи во кои нема да има злоупотреби. Од друга страна пак, концентрацијата на моќта на контраразузнавачите и разузнавачите не само што може да го наруши демократскиот процес на земјата, туку може да доведе председателот да биде неактивен во системот на безбедност, разузнавање и одбрана, иако е начело на Советот за национална безбедност. Агенцијата за национална безбедност ќе почне со работа на 1 јуни годинава. Директорот ќе биде на предлог на премиерот, а ќе го избира владата. Работата на агенцијата ќе ја контролираат собраниските комисии, народен правобранител, совет на граѓани, но некои операции контраразузнавачите ќе може да ги завршуваат без никаква контрола. Тоа право им го дозволува законот, доколку се работи за загрозување на уставниот поредок на земјата. АНБ ќе има право да си формира своја тајна мрежа на доушници, вработени во приватни и државни институции, од кои ќе собираат информации за одредени лица што ќе бидат предмет на обработка на агентите. Секако, соработниците ќе добиваат хонорар чија висина е тајна. Агенцијата ќе користи и тактичка опрема за следење, која државата се уште ја нема купено. Но законот регулира за такви операции со употреба на подвижни комбиња за следење и слушање да биде доволна само наредба од директорот на агенцијата. Освен заштита од тероризам и организиран криминал, предмет на интерес на агенцијата ќе биде и корупцијата на политичарите. Собраните податоци агенцијата ќе ги чува додека трае истрагата или додека не заврши судскиот процес, иако материјалите нема да бидат доказ во судската постапка. Јавното обвинителство и Врховниот суд се институциите со кои агенцијата ќе комуницира. Вака поставените законски прописи од МВР велат дека ќе значат создавање на ефикасна деполитизирана департизирана агенција во функција на заштита на државата. Сепак што се однесува до можни злоупотреби со предзнак безбедност на државата во борба со тероризмот, останува да газиме по тенок мраз. Па и од МВР велат дека регулирањето на внатрешното разузнавање не треба да се пререгулира. Оправданието е дека таа линија е тенка, оти сепак се работело за безбедност на државата во борба против тероризмот.